Навистина ми претставува особено задоволство што денес сум овде, во Центарот за дневен престој за децата со попреченост. Здружението Имаго и Општина Липково пред повеќе од една година започнаа со работа за грижата за децата со попреченост во заедницата и се обврзаа на посветеност. Денес сум навистина горда што гледам дека таа посветеност и одговорност се остваруваат и придонесуваат кон унапредување на можностите за децата со попреченост. Работата на Центарот значи дека децата со попреченост преку индивидуални и групни тераписки активности се подготвуваат за да соодветно бидат вклучени во редовниот образовен процес. Сакам да истакнам исто така дека социјалните услуги, кои се дел од проектот за подобрување на социјалните услуги, кои што го спроведува Министерството за труд и социјална политика со поддршка на Светска банка, постигнуваат исклучителен успех и веќе започнуваме со превземање на услугите од првиот јавен повик во централното финансирање, односно превземање на услугите и нивно финансирање од буџетот на владата и на Министерството за труд и социјална политика. Овој центар е веќе превземен во системот на финансирање од страна на Министерство за труд и социјална политика, со што се обезбедува одржливост и долгорочност на оваа услуга. Нашата заложба како влада и како министерство е овозможување на услови и можности за децата со попреченост, со што ќе им помогнеме пред се на децата, на родителите и на заедницата. Дополнително посветено работиме да создадеме можности за пристап до социјалните услуги и во руралните средини и во оддалечени места, сѐ со цел да граѓаните да не мора да патуваат и да бараат соодветна помош, нега во другите градови. Токму заради проширување на опфатот и разновидноста на социјалните услуги беше објавен и вториот јавен повик на кој општините и давателите на услуги можеа да аплицираат. Апликациите се во процес на разгледување и наскоро јавноста ќе биде информирана за резултатите. За крај, сакам да се заблагодарам на соработката на Општина Липково, на градоначалникот, како и на посветеноста на персоналот кој што работи во овој дневен центар. Многу ме радува што гледам дека овој центар успешно работи и што навистина имаме неверојатен напредок кај децата, корисници на услугите од центарот, а исто така сакам да се заблагодарам и на Центарот за социјална работа од Куманово, на директорката, за нивната посветеност и за одличната соработка и поддршката која што им ја нуди и на Општина Липково и на овој дневен центар.